Почитувани работници, денеска вие со право сте на улиците. Се борите за достоинствени плати, за достоинствен живот, за корка леб. Зад секоја плата стои нечиј труд, нечии раце и нечии соништа. Затоа е важно кога работниците ќе застанат заедно и мирно, достоинствено да го побараат она што им припаѓа. Христијан Мицковски ве изневери, ве излажа и ве понижи. Ве нарекува хистерични, затоа што барате минимална плата од 600 евра. Додека тој носи часовници од 150 минимални плати, уште вели дека можеле работниците и без одмор. Следно ќе каже може и без да јадат. Сите вие знаете дека СДСМ е на ваша страна и ве поддржува. Кога бевме на власт, платите постојано ги зголемувавме. Минималната плата ја зголемивме од 8.000 на над 20.000 денари, а просечната од 22.000 на 42.000 денари. И сега, кога ви е тешко, СДСМ поднесе закон за минимална плата од 600 евра, но владата го одби барањето. Имате право да го кренете гласот, да бидете на улиците. Протестот на синдикатот не е политика. Тоа е борба за достоинство, за праведна плата и за подобар живот за секое семејство. Ние нема да го злоупотребуваме вашиот протест, ниту ќе го политизираме. Почитувани работници, ние не сме ВМРО. Сите членови на СДСМ, кои се членови на синдикатот, ги повикуваме да се приклучат. Ова е ваша борба. Гласот на работниците мора да се слушне.